Утрински стихови од Библијата. 2 декември. Божјата љубов е неизмерна како небесата. Господ зборува вака: ако можат да се измерат небесата горе и да се истражат основите на земјата долу, тогаш и јас ќе го отфрлам Израелевото потомство заради се што направија, говори Господ. Еремија 31:37. Виножитото што го премостува небото со својот светлосен лак е спомен за вечниот завет меѓу Бога и секоја жива душа. А и виножитото што го обкружува престолот на височината за Божите деца представува знак на неговиот завет на мирот. Како што лакот во облаците настанува со соединување на сончевата светлина и дождот, така и лакот над престолот Божи представува соединување на неговата милост и неговата праведност. Меѓутоа, Божјата сила се уште работи на одржувањето на она што е создадено. Пулсот не чука, ниту дишењето продолжува, затоа што механизмот еднаш ставен во движење продолжил да работи со своја собствена природна енергија. Секое вдишување, секој удар на срцето е доказ за грижата на оној во кого живееме, се движиме и постоиме. Од најмалиот инсект до човекот, секое живо суштество секојдневно зависи од неговото провидение. Моќната сила која действува во целата природа и одржува се, не е како што сметаат некои научници, само некој сеопфатен принцип, некоја движечка енергија. Бог е дух, а сепак тој е личност, суштество, зашто човекот е создаден според неговиот лик. Тој дошол на свет како личност, како спасител. Како личност, како спасител се вознел во височините. Како личност, како спасител, посредува во небесните дворови. Пред Божиот престол, тој служи за нас како син човечки. Единствено, љубовта што тече од Христовото срце може да исцели. Единствено оној во кого тече оваа љубов, како сокот во дрвото или како крвта во телото, може да ја возобнови ранетата душа.